Со одигрувањето на последното коло се спушти завесата на училишната футсал лига. Раде Кратовче, Крсте Петков Мизириков 3:6 и Свети Кирил и Методи Никола Карев 10:1 се резултатите од двата одиграни натпревари. Конечна табела: прво место Крсте Петков Мизириков со 19 бодови, втор Свети Кирил и Методи со 18, Никола Карев заврши на третата позиција со 10, а на четвртата, односно петата позиција, Раде Кратовче и Малина Попиванова со по 6 бодови. Беше доделена и наградата за најдобриот фудбалер на турнирот. Јас сум Андреј Лазаров, ученик во Основното училиште Крсте Петков Мисирков од Оризари. Сум ученик во осмо одделение и сум избран за најдобар играч на турнирот на Општинската лига која што се одржува помеѓу основните школи во овој регион. По пети пат од страна на локалната самоуправа се организираше футсал натпреварот меѓу училишната лига во мал фудбал за машки. Секоја година се поинтересно и поинтересно стануваат лигата и заинтересираноста кај учениците, значи, за сите основни училишта во општина Кочани. Наградите ги обезбеди и локалната самоуправа. Во проектот беше вклучен градоначалникот Димитровски и општинскиот советник за образование Голубина Георгиева, а наградите ги додели Владо Андов како општински претставник во делот на спортот и координатор за спортски активности со асистенција на фудбалерките на ЖФК Кочани. Ево, на крајот, чест и задоволство да кажам дека Крсте Мисирков го освои првото место, сосема заслужено. Благодарност до дечките. Со завршувањето на футсал натпреварите завршија и активностите во рамки на училишниот спорт. Се играа натпревари во кошарка, момчиња и девојчиња, ракомет, како и партии во шах.